Јавното претпријатие Исар Штип ќе потпише меморандум за соработка со ромската заедница, со кој од понеделник ќе ја спроведува програмата за ставање во список за плаќање на диво приклучените на водоснабдителниот систем. Како што и претходно со одлука на Советот, јавното претпријатие Исар се поврза за потпишување на меморандум за соработка со ромската заедница. Во периодот претходно, јавното претпријатие Исар работеше заедно со невладините организации од ромската заедница за постигнување и потпишување на овој меморандум, кој опфаќа заеднички активности и користење на заеднички ресурси на јавното претпријатие и на ромската заедница во подигање на свеста кај ромската заедница за рационално и правилно користење на водата, евидентирање и потпишување на договори со реалните корисници на услугите на јавното претпријатие, како и евидентирање и потпишување на нови договори кај ромската заедница, кои оние домаќинства кои досега не биле опфатени со услугите на јавното претпријатие. Дел од оваа програма е и невладината Ромска асоцијација, која е врската помеѓу ромската заедница и Исар. Што ние го скениравме и увидовме, констатиравме дека доколку сакаме да имаме било каков ефект со ромската заедница, ние мораме директно да ги вклучиме истите во сите активности кои ќе ги преземе јавното претпријатие. Значи, ние сакаме како јавно претпријатие да направиме рамноправен партнер со ромската заедница, односно да работиме на крајната цел, тоа е дека јавното претпријатие е сервис на сите граѓани и на сите граѓани кои живеат во општина Штип, и ромската заедница е дел од оваа активност, односно дека заеднички сите ние мораме да работиме за поефикасно и порационално користење и трошење на водата во општина Штип. Сепак, реалноста е дека диво приклучени се и огромен број на други граѓани кои вода неказнето и во големи количини користат во повеќе делови од градот. Во планот на Исар се и овие семејства кои исто така треба да се најдат на списокот на идни плаќачи.